Грција планира да се врати на рестриктивните мерки за заштита од коронавирусот од минатата година, бидејќи последните анализи говорат дека и во таа земја доаѓа третиот бран, а капацитетите за интензивна нега се полни. Грција од ноември лани е во карантин, потоа беше воведен полициски час, а на средината на јануари почна постепено олабавување на мерките, но 20 дена подоцна повторно се воведоа рестрикции во црвените зони, во кои се и Атина и Солун. Мојата препорака до комисијата е една куса, строга, хоризонтална мерка, односно локдаун, веројатно како минатиот март. Во Бугарија, вонредната епидемиолошка состојба е продолжена до крајот на април поради ширењето на заразата, откако Австрија по 1,5 месец од последното затворање ги отвори продавниците, музеите и училиштата, германската покрајина Баварија размислува да ги затвори своите граници кон Австрија. Сите кои пристигнуваат во Британија мора да бидат тестирани на COVID-19 вториот и осмиот ден. Рускиот директен инвестициски фонд, како што соопшти извори во Москва, поднесе барање за регистрација на вакцината Спутник до Европската агенција за лекови ЕМА. Култниот стадион во Барселона Камп Ноу ќе биде претворен во центар за вакцинација. Истражители на Светската здравствена организација, кои веќе неколку дена се обидуваат да го расветлат потеклото на коронавирусот во Кина, соопштија дека исклучително неверојатно е коронавирусот да почнал по инцидент во лабораторија во Кина. Нашите првични сознанија покажуваат дека најверојатна причина за појава на вирусот е пренесување од животни, и тоа бара уште истражувања. Кина досега ја отфрлаше можноста дека вирусот излегол од лабораторија во Вухан и промовираше теории дека можеби потекнал од некое друго место.